На пет дена председницата за уставни измени премирот Заев легува во преговори да обезбеди двотретинско мнозинство со гласовите на БСЕ и Алијанса за албанците. На средба денеска попладне премирот ќе се обиде да ја добие поддршката од Билалка Сами за промена на уставот. За возврат се бара прифаќање на нивните уставни амандмани со кои ќе се избрише зборот Македонско од описот за државјанството и треба да стои само граѓани на Република Северна Македонија. Исто така поднесоа амандмани со кои албанскиот јазик би се изедначил со македонскиот, односно да биде службен на целата територија. Државата да се грижи подеднакво за граѓаните од сите етнички заедници кои живеат надвор од незините граници, преседателот на државата да не може да го блокира донесувањето на закони со неподпишување и Охридскиот рамковен договор да биде дел од преамбулата на Уставот. Премиерот Заев вели подготвен е се да направи за да ги обезбеди необходните гласови за промена на Уставот и спроведување на договорот од Преспа. До сега беа конструктивен фактор во носењето на уставните одлуки, околу уставните амандмани. Не само тоа што ја подржуваат интеграцијата во НАТО и во Европската Унија, туку денеска се веќе вграден дел во новите уставни амандмани со сугестиите по пат на дебата кои што ги дадо. Тие се вградени. Сакам денеска да слушнам што е тоа што ги загрижува нив, нивните гласачи, нивните подржувачи или слично, веројатно токму тоа е причината за разговорите. Ќе разговараме и ќе соопштиме околу тоа. Експертите сметаат дека двотретинското мнозинство не може да биде доведено во прашање. Професорот Никола Дујовски верува во позитивен исход од средбата Заевка Сами. Очекувам дека премиерот Заев ќе го заокружи овој процес на еден начин кој што ќе ни овозможи наредната недела веќе да се случат уставните измени во собранието. Мислам дека барањата на албанските партии во овој период треба да бидат ставени на страна. Не затоа што премногу долго чекаат и било што друго, туку затоа што едноставно заокружуваме тридесениски процес кој што во оваа фаза, барем од наша страна, не треба да биде доведен во прашање со ништо. Убаво објаснуваат дека тоа што е македонско таму така стои, тоа не асоциира нити на националната припадност, нити на етничка, нити на верска, нити на било која друга. Едноставно договорот е направен. Во текот на следните неколку дена се очекува средба на Заев и со првиот човек на Алијанса за албанците Зиедин Села, кој исто така е условува поддршката за уставни измени со нов уставен амандман.